Имаме значително облачно време во западните делови, ќе има врнежи од дожд во пониските делови, на планините провејува и снег. Очекуваме до крајот на денот да има врнежи пред се во западните делови, тие ќе се задржат, значи на планините очекуваме да се формира и снежна покривка, а попладне снег ќе има и на некои места повисоки над околу 600 метра надморска височина. Веќе во текот на попладневните часови и од утре натака ќе бидеме под влијание на продор на многу студена воздушна маса од север. Таа во наредните денови ќе услови променливо облачно, ветровито и студено време. Утре и во четврто ќе провејува и слаб снег, така и во Скопската котлина можно е да провејува снег, меѓутоа не очекуваме никои количини, значи да се формира некоја снежна покривка. Карактеристично ќе биде тоа што ќе дува силен ветер, значи особено утре и во четврток, значи силен ветер, особено на планините, особено исто така вдолж по Вардарието, со брзина повремено и околу 100 км на час. И тоа се ќе придонесе за значително опаѓање на дневната температура. Најстудено ќе биде во четврток и во петок, кога дневната температура на повеќето места ќе остане негативна. Што се однесува до утринската температура, поради ветерот во овие неколку наредни дена ќе биде ниска, меѓутоа нема толку да опадне. Очекуваме повеќе да опадне веќе од петок изутрина и за време на викендот. Значи, од петок постепено разведрување, па за време на викендот, верувам, сите ги интересира, бидејќи е празничен, времето ќе биде сончево преку денот, а за новогодишната ноќ ќе биде ведро, меѓутоа многу студено со температури под минус 10 степени.